Уредување на внатрешноста, чистење на дворот. Во Стара Градинка и Тетекс, вработените денеска спроведоа еко-акција. Првично замислена како заедничка активност на родителите и вработените. Сепак, сметаат вработените, доволни се самите дополнително да го уредат просторот. Се организиравме за доброто на децата, да средиме малу градинката, меѓутоа тие активности секојдневно ги обавуваме, за да се исчисти све. Меѓутоа, секоја поголема акција, ние и градинката Тетекс се договоривме да извршиме една еколошка акција и да средиме дворот, внатре, тоа. Прв пат се организирате? Прв пат се организираме. Ваква акција прв пат организираме. Се надеваме дека ќе се договориме и повторно пак да имаме ваква акција. Добро. Со родителите заедно или само вработените? Беше предлог, значи, да биде и со родителите, ко работна акција и со родителите, меѓутоа се договоривме пак, пошто сме доволно вработени, сами да извршиме оваа акција. Поттикнати од директорката, заедно со вработените, значи, заедно се договоривме и ја спроведовме. Почиста средина за децата е крајната цел на акцијата. Ова беше прво организирано чистење, но намерата е да не биде и последно. Ќе продолжат и натаму со ваквите активности за да обезбедат здрава средина за над 500-те деца кои се сместени во петте објекти на детската установа Младост во Тетово.